23-годишно момче од Скопје со компликации од коронавирусот е најмладиот пациент хоспитализиран на ковид одделението во Градската општа болница 8 Септември. Докторите алармираат дека делта сојот кој доминира во Македонија сѐ повеќе ги напаѓа младите. И оти симптомите кај нив се посериозни отколку во претходните корона бранови. Интернистот Владимир Ристовски, кој уште од стартот на корона пандемијата е вклучен во лекувањето на ковид позитивните пациенти, вели дека овој индиски сој е различен по тоа што за многу кратко време прогресира и ја влошува здравствената состојба кај пациентите. Помладите пациенти дефинитивно имаат потешка клиничка симптоматологија. Најчесто пациентите се невакцинирани кои што развиваат потешка клиничка симптоматологија, посебно помладите пациенти, кои што за сега што лежат, односно што се хоспитализирани во нашата установа, ниеден пациент не е вакциниран. Кај повозрасните пациенти разликата од претходниот и овој бран е тоа што клиничката слика напредува многу побрзо и промените кои што се наоѓаат на белите дробови дефинитивно се за побрза развиток, односно за понапредна симптоматологија. Имаме пациенти и на респиратор и на неинвазивна механичка вентилација, тоа е СИПАП и БИПАП. Има некои, меѓутоа постепено се намалува можноста пациентите се ставаат на респиратор. Доктор Ристовски, кој прв обелодени дека во Градската општа болница 8 Септември во текот на пролетта најмалку четворица млади пациенти биле стентирани поради кардиолошки постковид компликации, алармира дека последиците од оваа нова и посилна корона мутација допрва ќе се лекуваат. После една стагнација во летниот период, кога бројот на тие пациенти се намали значително, со оглед на тоа дека претходните бранови беа доста поинтензивни, со поголем број на пациенти, кои ги третиравме последиците, овој бран сега почнува да се појавуваат последиците, имаме исто така помлади пациенти со најчесто е белодробната тромбоемболија која што се појавува кај овие пациенти. Тек ќе го видиме и понатамошниот тек како ќе биде, ми тоа очекуваме дека бројот на тие пациенти со постковид компликации ќе се зголеми. Компликациите можеме да ги ставиме на минорни, мајорни форми. Во минорна форма се оние секојдневни срцебиења, замор, малаксаност, кои што кај некои пациенти прогредираат и после една година од прележувањето од ковид-19, кај други пациенти ни после траат неколку месеци, меѓутоа тие постепено исчезнуваат, а од мајорните компликации сега се малце поретки, меѓутоа сѐ уште ги има. Во ГОП 8 Септември на болничко лекување се седумдесетина пациенти. Сите биле невакцинирани. Докторите признаваат дека позитивни пациенти со компликации од коронавирусот, со ниска сатурација и многу сериозни бронхопневмонии, доцна барале лекарска помош, па докторите неретко биле немоќни да им го спасат животот.